Со опструирање на правото на штрајк, не само што власта го гази Уставот на Република Македонија, туку се газат и загарантираните права на работниците според конвенциите на Меѓународната организација на труд, чија што потписничка е земјава. Бидејќи оваа власт не знае ни Д од дијалог, прашање на време беше кога ќе стане јасно дека наставниците се изиграни, а власта ниту има намера да им ги зголеми платите, ниту има намера да ги укине казните кои што ги воведе со екстерното тестирање. Хаосот во образованието, преоптовареноста на наставниците со непотребна администрација, експериментирање во обемната настава, голем број казни преку кои што се полни буџетот и лошата економска состојба во земјава ги натера наставниците да ги побараат своите права. Ниту едни измени на закон, списоци, послушни градоначалници и директори не ќе може да ја заштитат власта. Свеста на луѓето се разбуди. Враќање нема.